Почитувани, изминативе три години, за жал, бевме сведоци на разсипничкото владеене на СДС, уништувањето на нашата татковина и понижувањето на македонскиот народ. За непол месец сите ние имаме можност да ставиме крај на овој хибриден режим и на криминалните кланови на СДС, кои злоупотребуваат власта за лично богатење на грбот на граѓаните. Да им покажеме дека ни е доста од селективна правда, од Луи Витон чанти и милионски рекети. Доста ни е од трас-трас судство на Заев, кој осуди новинар затоа што известува за случајот рекет, додека ги амнистираше оние кои стојат зад рекетот. Доста ни е од корумпирани политичари, кои се спремни и на светото да го распродадат само за да останат на власт. Од функционери кои си делат стотици илјади евра народни пари на своите близки од разни државни фондови, додека граѓаните ги лажат советувања за 500 евра плата. Да ѝ покажеме на оваа неспособна власт, која урниса македонската економија, дека времето за криминални тендери за фамилиарните фирми е завршено. Дека времето за аболицирани политичари исто така е завршено. Да им кажеме на Македонија дека не заборава.